Одговорните на Ланчија не можеа да се воздржат и пред време го представија новиот Ипсилон. Со него марката, после години егзистенција само на домашниот пазар, официјално се враќа во живот, за почеток само во неколку избрани европски земји. Моделот, кој долго време беше најавуван, ќе стапи на автомобилската сцена во лимитирано издание од 1906 примероци, според годината во која италијанскиот производител е основан. Се базира на платформата која ја делат Peugeot 208 и Opel Corsa, што значи дека можеме да очекуваме слична моторна понуда. Бензинци од 75 до 136 коњски сили и електрика до 156 коњи. Од нив ќе се разликува со својот скоро премиум статус, кој ќе ѝ донесе поексклузивна внатрешност и подобра обработка. За поконкретни детали, сепак ќе мора да се стрпиме уште малку.